како и досега и овој вторник по шести пат протестираме пред регулаторната комисија за енергетика и Евана и Елем кои се еден од енергетските сектори во Република Македонија. За разлика од другите протести, денеска овој вторник одиме пред македонската телевизија која како јавен сервис треба да биде во корист и да служи за иницијативите на граѓаните и сето она што доаѓа токму од народот и граѓаните на Република Македонија. Ќе го искажеме таму нашиот револт, бидејќи досега не добивме ни една поддршка од нивна страна, не ги поддржуваат протестите, не доаѓаат со своја екипа, пресконференциите исто така сме игнорирани од нивна страна. И според нас тоа е реален проблем, бидејќи како прва национална телевизија, она треба да биде прва која ќе биде на овие протести тука. Еден символичен елемент, да кажам, на овој протест и колата која што денеска за жал остана без бензин и ќе мораме ние граѓаните да ја дотуркаме до македонската телевизија и да се надеваме дека институциите кои се задолжени, владата на Република Македонија и регулаторната комисија ќе видат дека стварно има мака кај народот и дека треба да превземат веќе нешто.